Министерството за здравство на Универзитетската клиника за травматологија, ортопедија, анестезија и реанимација, интензивно лекување и ургентниот центар набави нова најсовремена медицинска опрема во вкупна вредност од над 45 милиони денари. Министерот за здравство Никола Тодоров за време на денешната посета на клиниката нагласи дека претходно се реновирани операционите сали и еден дел за полуинтензивна нега. Набавивме и нова опрема која што е веќе ставена во функција и веќе се користи и од страна на нашите лекари, но и од страна на лекари од странство кои што доаѓаат и заедно работат тука со нашите лекари. Претежно се тоа доктори од Турција, но и доктори од Словенија. Се работат исклучително сложени и скапи процедури. Посебно значајно е новиот апарат за неуромониторинг, со кој што се овозможува превенција или се овозможуваат повреди на рбетниот мозок за време на операција, што значи се намалува можноста за компликација или сериозни лекарски грешки. Станува збор за набавена вкупна опрема во вредност од над 45 милиони денари. Инаку оваа година, клиниката има значително зголемување на буџетот во однос на предходната година, и тоа за 50 милиони денари. Што ќе овозможи подобро функционирање на клиниката од финансиски аспект, можност за воведување на нови методи и очекувам исто така и подобри финансиски резултати на клиниката на крајот на годината. Со комплетирање на спиралниот центар и со новата опрема, бројот на пациенти што се третираат е значително зголемен. Ова година или подошто минатата година таа бројка е зголемена на 121 пациент што се третирани кај нас. Значи тоа е значително зголемување на таа бројка. Во клиниката веќе се практикуваат доста сложени операции кои се вршат со помош на доктори од странство.